Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Воедно сме сите сигурни, а тоа е дека функционерите од редовите на СДСМ изминативе 3 години живеат единствено на грбот на граѓаните и со пари на граѓаните. Изминативе 3 години, откако е СДСМ на власт, гледаме само скандалозни и наместени тендери, криминал, корупција, неуспеси и пропаст за нашата држава. Функционерите од редовите на СДСМ наместо да работат за граѓаните, работат за себе и за своите джебови и ги испумпуваат парите од буџетот на Република Македонија. Фирмата Бригада Дизајн, која го подели тендерот од 200.000 евра за маркетинг услуги со уште една друга маркетинг агенција од Фондот за иновации, редовно си добивала тендери од државни институции од 2018 година па навака, и тоа откако дојде СДСМ на власт, иако Бојан Ивановиќ, кој што е еден од челните лица на агенцијата, е советник од редовите на СДСМ во град Скопје, кај Петре Шилегов, и е редовен поддржувач на политиките на СДСМ. Годините 2018, 2019 и 2020 биле навистина плодни за советникот на СДСМ, која води фирмата Бригада Дизајн. Бојан Ивановиќ од СДСМ за 2018 година од Фондот за иновации зема тендери во висина од 2,7 милиони денари, за потоа на крајот на 2018-та, односно почетокот на 2019 година, исто од Фондот за иновации да земе тендер во висина од 1,4 милиони денари, за потоа да земе тендери од Регулаторната комисија за енергетика во 2019 година, и тоа во висина од над 500.000 денари за промоција на Регулаторната комисија. За 3 години, без последниот тендер, оној од 200.000 евра, советникот од СДСМ земал над 4,5 милиони денари, а заклучно со последниот над 10 милиони денари. Пари од граѓаните, кои што завршиле во джебот на еден советник од редовите на СДСМ во град Скопје. Да нотираме неколку работи. Тоа е дека советникот од СДСМ, Бојан Ивановиќ, зема тендери од регулаторна, истата таа регулаторна, која потоа ја покачи цената на струјата на граѓаните, и сега граѓаните плаќаат повисока цена на струја. Нормално, како што говоревме предходно, овие пари од повисоката цена завршуваат во редовите на СДСМ. Исто така да потенцираме дека тендерите кои ги зема овој Бојан Ивановиќ, кој што е советник од СДСМ, се во изборни години, односно во 2018 година, кога СДСМ организираше и учествуваше на референдум, во 2019 година, кога беа претседателските избори за Стево Пендаровски, и во 2020 година, односно кога беа парламентарните избори. Од тука потекнува сомнежот, кој што го изразивме вчера, дека можеби СДСМ ги финансира своите кампањи преку државните институции, односно со парите на граѓаните кои што ги испумпува, преку своите советници, функционери, нивни блиски фирми, а тука станува збор за стотици илјади евра испумпани преку советникот на СДСМ во град Скопје кај Петре Шилегов, Бојан Ивановиќ, и од тука прашуваме дали е ова вистина. Јавно прашуваме дали СДСМ ќе преземе одговорност за ова што се случува со овие скандалозни тендери, дали Петре Шилегов ќе побара оставка од својот советник Бојан Ивановиќ, дали Коста Петров ќе го раскине спорниот тендер и ќе направи ревизија на претходните тендери кои што ги добил советникот од СДСМ, и дали конечно антикорупцијска комисија, која стана експерт за прикривање корупција на власта, конечно ќе отвори случај да ги истражи овие тендери. За регулаторната комисија не ни коментираме веќе, бидејќи знаеме дека тие работат единствено под диктат на Заев, така да Заев ќе треба да им каже дали да го ревидираат или раскинат тендерот кој што бил претходно доделен. Во спротивно, доколку сето ова остане статус кво, ова е резултатот на СДСМ клептоманска. Ако стотици илјади евра завршуваат кај советници од редовите на СДСМ од град Скопје, можете само да замислите колку пари на граѓаните од буџетот на Република Македонија завршуваат кај министрите и другите функционери кои што се од повисок ранг од СДСМ и власт. Благодарам. Има две прашања кои што ги беа поставени по електронски пат од страна на медиумите. Најпрво Алсат телевизија. Како ќе постапите по онлайн петицијата против предлог законот за пописи, дали ќе почнете теренски активности за собирање потписи за поништување на
предлог законот. Од тука би сакал да потенцирам дека нашиот став во однос на законот за попис е јасен. Електронската петиција е само предупредување за власта доколку не го повлече пописот, а има предлог законот за попис кој што е во собраниска процедура, има се уште време да го повлече, да конечно им биде јасно дека вакви крупни прашања треба да се решаваат единствено со консензус. Затоа има се уште време да го повлече предлог законот, да ги послуша барањата на ВМРО ДПМН, кои што се нормално исти со барањата на интелектуалците и експертите во делот на пописот и конечно да бидат разумни да донесат закон, односно сите заедно да донесеме закон кој што ќе биде согласно европската регулатива и барањата на граѓаните за фер процес на попишување на населението на Република Македонија. Воспротивно, доколку не го направа тој, доколку тераат инат, односно одат со глава во зид, народски кажано, ВМРО ДПМН веќе најави, председателот на ВМРО ДПМН, господинот Христијан Мицкоски, веќе најави дека ќе пристапиме по донесувањето на законот доколку се изгласа со собирање на потписи во локалните канцеларии на Министерството за правда, каде што ќе собереме, верувам дека ќе собереме и сигурни сме за многу краток рок огромен број на потписи кои што ќе значат поништување на овој закон кој што го турка на сила СДСМ, односно владеачкото мнозинство. Второто прашање, МТВ. Заев потврди дека министрите Османи и Димитров ќе информираат за договорот со Бугарија. Што очекувате од овој брифинг на министрите? Одлично е што министрите Димитров и Османи ќе имаат можност, односно прифатиле веќе да се одважиле да присуствуваат во собранието и да одговараат на прашањата на ВМРО ДПМН, односно на целата опозиција во собранието. Очекуваме да најпрво им пристапат во комисијата која што ја води нашиот пратеник Антонио Милошовски, кој што ми упати поканата, таму да разговараат на сите жешки теми, да конечно одговорат на прашањата кои што интересираат јавноста и информираат јавноста, бидејќи доволно дознававме за преговорите, што се преговарало и дискутирало од странски медиуми и политичари. Редно време е овие двајца министри да се одважат и да говорат во собранието што се е преговарано и кои и какви анекс договори се предлагани од страна на Зоран Заев, и она кое што сакам денеска да го потенцирам, а тоа е да конечно и Зоран Заев одговори зошто смени еден член од историската комисија, дали тоа значи дека не одговарал на неговите притисоци за верификација на невистините историски факти кои што Зоран Заев сака да ги наметне во јавност и во комисијата, па така дали го сменил затоа што не бил послушен и не бил сервилен кон него. Очекуваме одговори на овие прашања од страна на министрите и од Зоран Заев и очекуваме да се одважат што побрзо да влезат во собранието и да одговорат на овие прашања. Благодарам.